Причината за убиствата на Вања и Панче е прашање за Палевски, изјави денеска на рочиштето обвинетиот Велибор Манев. По убиството на Вања, Палчо запали цигара и отвори телефон. И тогаш виде колкава врева се кренало. Сведочеше Манев, кој денеска одговараше и на прашања на Палевски. Деталите од рочиштето ги дознаваме во живо од Дејан Трајковски. Дејан, дали заврши рочиштето и што беше кажано досега? Борче, предмалку заврши рочиштето, а она што се случи денеска испадна се една сосема нов момент во целиот случај за убиствата на Панче и Вања, односно Велибор Манев, кој што одговараше на вкрстено испрашување на прашањата на обвинетиот Љупчо Палевски, кажа дека имало уште едно лице кое не учествувало, како што кажа Манев, во планирањето или во самите убиства и немало никаква врска со тоа, но дека добило тоа лице насоки од Палевски за, како што кажа Манев, да се отараси од доказите, односно во Плаво ранче, како што кажа, бил пиштол, имало пиштол и 3 мотороли, а преку Телеграм во Истанбул, кога бил Палевски, како што кажа, му пишал на Манев да му се посочи на лицето кое што било задолжено за тоа да се отараси од пакетот, односно како што кажа Манев, пакетот бил услов, односно шифра за ранчето. Воедно што се однесува исто така до доказите, Манев посочи и каде завршила лопатата со која се откопувала дупката во Бразди, каде што била убиена Вања, па тука предлагам повеќе детали да слушнеме од неговиот исказ пред судот на вкрстените прашања. Одма после закупувањето на Вања и пред да ги ставиме алатите во возилото, ги чистеше од рачка до метал со ВД-40 за да ги прикрие трагите. Лопатата со која закопавме Вања ја фрливме во дол на патот кон Глуво, кога одевме да ја запалиме колата на Панче Жежовски. Откако завршивме со закупувањето на Вања, Љупчо Палевски се запали ладнокрвно цигара. Тогаш го отвори телефонот и виде джева на интернет дека веќе се бара Вања. Така военно Палевски го испрашуваше Велибор Манев и околу случувањата со Панче Жежовски, зашто точно се случило, колку време им требало да стигнат до местото на убиството, па потоа колку време им требало да стигнат до Скопје. Генерално се прашањата беа околу времето, а военно го праша и како се извршило убиството, па предлагам од следниот дел да погледнеме. Од каде знам дека е пукано во главата? Знам, затоа што иако е покриена со церада, главата му беше поставена кон отворот на земуницата. Јас бев наведнат да му ги одврзам рацете, па во таа положба знам каде му е главата. Во тој момент прииде и испука во главата. Пукано од левата страна, значи во левата слепоочница. Оттаму знам каде точно е застрелен. Плюс и јавното обвинителство даде докази. Што се однесува до киднапирањето, на прашањето на адвокатот на Александар Ѓорчевски, таткото на Вања, односно Владимир Туфекџиќ, Манев кажуваше дека жената која што требало да биде киднапирана била со слична висина и слична градба со Вања, така што тие не знаеле дека станува збор за Вања се додека не стигнале на местото на убиството, пошто таткото на Вања Александар Ѓорчевски го праша Манев тогаш што се случи, цитирам, зошто ми го убивте детето, на што Манев одговори дека тоа е прашање кое што треба да се постави на Палевски. Воедно Манев посочи дека Палевски ја сликал Вања пред самото убиство, но да се гледа на фотографијата и пиштолот за фотографијата да биде построшна и при барањето на откуп да се побараат повеќе пари од родителите. Тоа се сите информации генерално кои што денеска ги слушнавме во судницата. Дејан Трајковски со сите детали од денешното рочиште за убиствата на Вања и Панче, ти благодарам.